Овој роман го напишав за кратко време, така една идеја, инспирација ми дојде. Ова нашата писателка што е Бранка Цветковска, мислам дека ја знаете, сте чувале за неа, да. Ми подари, беше на терапија, на физикална терапија кај мене, ми подари три-четири нејзини книги, ги прочитав и од тогаш ми дојде инспирација. Мислам, инспирацијата постои од сегде, од секогаш кај мене, меѓутоа до сега мислев дека сум инспириран повеќе за поезија. Меѓутоа, ете, така ги прочитав тие нејзини книги. Јас ја викам бабица на тој роман мој, поради, она го породи тој роман, она ми даде инспирација, да. И бев без работа едно 16 дена зимата, ладно време и така, немам што да работам, едноставно седнав и го напишав романот. Идејата ми е, имам повеќе идеи, значи, прво, се обработени, во пола од романот се обработени инвалидите, нивните односи сам со себе, меѓу себе, со општеството и така. И, мислам, наративот ми е тоа дека инвалидот прво мора да сака сам да си помогне себе си. Па после да се здружат повеќе инвалиди, па едни на други да си помогнат, со што можат, па дури тек тогаш да бараат помош од блиското и подалечното општество.